Процедурално. Почитувана председателка, ќе ве замолам во иднина, кога одговарате на говор на пратеник, да не го злоупотребувате местото на кое што се наоѓате, сама на себе да си давате збор, затоа што јас колку што знам, ние сите сме еднакви овде. Уредно барам збор, чекам да добијам од вас збор, потоа се јавувам, говорам и завршувам со говор. Ако сакате да се обратите и да исправите неточни наводи или да дадете ваши наводи на мој говор, во тој случај тоа се вика реплика. Колегата Велјановски имаше говор, немаше процедурално. И вие немате право од говор на колега да излекувате процедурално и да одговарате на процедурална забелешка. Ова сега, која го побарав, е процедурално и имате право, како председател на Законодавно-правната комисија, да ми одговорите на моето процедурално, односно да земете вие збор. Тоа го имате целосно право. Меѓутоа, на говорот кој што го имав, вие можете само да се јавите за реплика. Со тоа што вие не се јавувате, мене не ми пречи тоа вие што ќе го кажете. Меѓутоа, со тоа што вие не се јавувате за реплика, го укинувате моето право за контрареплика. Дали ме разбирате? Јас немам против и не се обидувам вие да не земете збор. Туку упорно го бранам правото на опозицијата да се изјасни во ова собрание кој вие наоѓате безброј начини да го укинете. Не можете по завршување на говор на колега од опозиција, од место на председател, да земате збор, да говорите неколку минути и при тоа да продолжите. Објаснете ми како тоа ќе влезе во записник, како ќе го составите записникот, на кој основ сте се јавили. Или ќе мора да запишете дека тоа било реплика, па немало контрареплика. Значи, немам против тоа што вие ќе се јавите да ги исправите наводите кои што јас сум ги изнел. Меѓутоа, побарајте реплика на мојот говор и имајте реплика, со тоа јас ќе имам право на контрареплика. На овој начин, кога говорникот завршува со говор и вие од место на председател на Законодавно-правна комисија сама на себе го вклучувате микрофонот и говорите, а потоа продолжувате, го ускратувате правото на мене, на другите колеги кои што се јавуват, да се јават на контрареплика. Тоа право да дадете одговор од позиција на председател на Законодавно-правна комисија го имате само и само ако станува збор за процедурално како што е сега. Во овој случај ќе го исклучам микрофонот и вие имате право да ми одговорите. Предходните ваши две обраќања, вие го злоупотребивте вашата улога како председател на Законодавно-правната комисија. Не знам дали беше свесно или беше несвесно, затоа и служи процедуралната забелешка да ви укажам на пропусти во процедурата. Се надевам дека ќе ме разберете најдобронамерно. Направивте два пропусти во процедурата со тоа што на говори на колеги пратеници не се јавивте за реплика и им го ускративте правото на контрареплика. Се надевам дека ќе ме разберете добронамерно. Ви благодарам. Ви благодарам.